Мицковски и Филипче со новогодишни пораки до граѓаните. Првите резултати за Мицковски стигнуваат, а за Филипче изборната лекција е научена. 2024-та беше година кога граѓаните избираа каква иднина сакаат и одбраа, одлучни и убедени како никогаш досега, Македонија да биде повторно нивна. Во овие шест месеци направивме низа на чекори кои ја стабилизираа економијата и кои доведоа до посакуваниот раст од 3% кој претходно, дури и во проекциите на Светска банка, беше недостижен. Изголемивме пензиите линеарно за 2500 денари, а од март следната година следи ново покачување за 2500 денари. Постигнавме зголемување на платите во образованието за минимум 46% во следните 4 години, додека тие во здравството, тие веќе пораснаа за 10%, а во следните години, во следните 4 години, ќе пораснат за 40-тина до 50-тина проценти. Ќе работиме напорно и посветено во 2025-та година, за да успееме да изградиме Македонија каква што сите вие граѓаните ја посакувате и каква што сите ние заедно ја заслужуваме. 2024 година беше година на предизвици за СДСМ. Година во која научивме многу и во која одлучно завртивме нов лист. Ќе се бориме за зголемување на платите и пензиите, за нови работни места и за реална борба против сиромаштијата. 2025 година нека биде година на победи, нови надежи и посветена работа за подобро утре. Среќна Нова година! Ви посакувам здравје, среќа и љубов во вашите домови. Заедно ќе изградиме држава во која сите ќе се гордееме што живееме